Навистина ми е жал што се уште имаме деца кои што немаат пристап до IT уред, каков и да е тој, и тоа се оние деца кои што не примаат детски образовен додаток. Тие деца си ги знам и навистина во реформата се трудевме да што поголем број од нив ги добијат овие детски образовни додатоци за да имаат подеднаков или подобар пристап до образование како и останатите деца. Да имавме магично стапче, веројатно ќе ги создадевме како бројка на IT уреди и ќе ги поделевме, но е невозможно. Јас разговарав и со Масет, ги спомнавте предходно, и со големите компании. Таква набавка сигурно би стигнала во второто полугодие, ако не и подоцна, заради тоа што ни во државата, ниту во регионот, како операција, тоа не може лесно да се набави она бројка од околу 40.000 IT уреди.